и денес Штипјани повторно се искачуваат на тврдината Исар. Денот, 22 март, секоја година е резервиран токму за ова место. Односно, Штипјани и понатаму ја продолжуваат традицијата која е од памти век, како што велат старите Штипјани. Се искачуваат на тврдината Исар, попат се поздравуваат со 39 луѓе кои што ќе ги сретнат, а горе токму на тврдината ги фрлаат 39 каменчиња, 40-тото пак го ставаат под перница ноќеска, бидејќи како што налага традицијата, велат дека ќе го сонуваат својот животен сопатник. Колку е ова вистина и колку во ова сето има вистина, сепак не се знае, бидејќи не постојат пишани докази од тоа кога потекнува токму оваа традиција. Секоја година, река од Штипјани традиционално се качуваат до древната тврдина Исар. Вака го слават доаѓањето на пролетта и празникот Четарсе. Со каменчев џеп се пали свеќа во една од најстарите цркви во Штип, посветена на Свети Архангел Михаил, а лоцирана во подножјето на тврдината. Потоа на гости кај Исарчани. Домовите на жителите на Исарот овој ден се отворени за гости, а на секоја трпеза мора да има пуканки. 40 мъченици загинале за својата вера, т.е. 39 скокнале во леденото езеро, каде што загинале, четвртиот, т.е. 40-тиот се откажал, но стражарот кога видел како момчињата кои скокнале во езерото и ништо не им наштетило, и тој се фрлил за да биде 40-тиот. И така, значи, славиме 40 мъченици на овој ден. Фрлавте ли денес каменчиња? Фрламе. Колку? 30. И потоа? Едното си носиме дома. Денес слават и оние кои се венчале после 22 март предходната година. На овој ден младенците во својот дом примаат гости кои им донесуваат подароци. Младенци се посветени на спомените на страдањето на светите 40 војници, кои во 230-та година за време на цар Ликини преминале во христијанството и покрај исклучителната забрана на царот. Инаку, Четарсе е влезен и на листата на нематериално заштитно културно наследство на репрезентативната листа на УНЕСКО.